Граѓаните не се доволно запознати со работата на пратениците и собранието, тврдат денеска штипските парламентарци Никола Мицевски и Емилија Рамбабова. Затоа и сликата кај нив за нивната работа не е добра. За жал, можам да кажам дека сметам дека не се доволно запознати со работата, активноста и она што пратениците го имаат како нивен делокруг на надлежности. Односно, одговорностите и надлежностите кои што ги има пратеникот и собранието. Затоа вакви настани се од исклучителна важност и за едукација на граѓаните. Граѓаните си го кажаа своето. За нивната работа немаат пофални зборови, особено во контактите со нив. Не, затоа што само си гледаа за нив. За народот не гледаа ништо. Народот е огорчен многу од пратениците. И треба да се мени тоа. Па за тоа се гласани, би требало да помогнете ако има потреба да идеме кај нив. Ако треба, они нас ќе не тражат, па ние да и помогнеме да ги ставиме пратеници да бидат. Значи, треба да се грижат. Ја мислам, повеќе, не сме побарале од ни, до ни не може да дојдеме, повеќе од градоначалниците, на пример, одила сам, потражила сам нешто да направат вака така. И покрај ова, граѓаните бараат контакт со народните избраници за решенија за нивните секојдневни проблеми. Зашто најчесто бараат средба? Тоа е за секојдневните активности и проблеми кои што некогаш се поврзани со проблематиката на пратениците, меѓутоа многу често се и дел од локална надлежност, така да се што е во наша можност излегуваме во сусрет. Најчесто се јавуваат за локални проблеми за кои што ние реално не сме надлежни, меѓутоа се јавуваат и во однос на да прашат за одредени законски решенија. За таа цел, денеска на градскиот плоштад се реализира неколкучасовна средба на Мицевски и Рамбабова со граѓаните, а во рамките на проектот Собранието поблиску до граѓаните. Вакви средби во исто време се одржуваат и во останатите поголеми градови, како во регионот, така и во цела држава.